Во дневникот на регионалната телевизија ОДВА ќе гледате одржана седница на Советот на Општина Охрид. Регионална школа за безбедност ќе се одржи утре во Охрид. Бесплатни кардиолошки прегледи по повод Светскиот ден на срцето. Во дневникот вообичаено и изборна хроника, но и вести од светот и спортот. Започнуваме. Советниците на денешната седница на Советот ги прифатија годишните извештаи за материалното финансиско работење во училиштата за учебната 2016-2017 година. Советниците ги прифатија и одлуките за имплементација на проектот меѓугранична соработка и интегрирани здравствени и социјални услуги за стари лица и деца и нивната рана превенција. Советот на Општина Охрид на денешната седница ги прифати годишните извештаи за материјално-финансиското работење за учебната 2016-2017 година и програмите за работа во учебната 2017-2018 година. Во училиштата Христо Зунов, Григор Прличев, Свети Климент Охридски, Братство Единство Кочар, Ацин Ванчо Николески, Живко Чинго, Свети Наум Охридски, Методи Патче, Свети Климент Охридски, Свети Кирил Методи, Свети Наум Охридски, Ванчо Питошески. Јавната општинска установа за деца, детската градинка Јасна Ристеска и Кузман Шапкарев. Советниците ги прифатија одлуките за имплементација на проектот меѓугранична соработка, интегрирани здравствени и социјални услуги за стари лица и деца и нивната рана превенција, акроним Cross for All, измените и дополнувањата на програмите за одржување на јавната чистота за 2017 година, измените и дополнувањата на програмата за културни манифестации и творештво за 2017 година, развојната програма за изградба и реконструкција на локални патишта и улици 2017-2019 година. Измените и дополнувањата на развојната програма за изградба на сообраќајна сигнализација за 2017-2019 година. Измените и дополнувањата на развојната програма за уредување на градежното земјиште за 2017-2019 година. Измените и дополнувањата на развојната програма за јавното осветлување 2017-2019 година. Измените и дополнувањата на развојната програма за изградба на системи за водоснабдување 2017-2019 година. Измените и дополнувањата на развојната програма за изградба на системи за одведување и прочистување на отпадни води 2017-2019 година. Измените дополнувањата на програмата за работата на Советот на Општина Охрид за 2017 година. Изменување и дополнување на буџетот на единицата на локалната самоуправа Општина Охрид за 2017 година за начинот на регулирање на паркирање во градежната парцела, за утврдување потреба од донесување урбанистичка планска документација, за усогласување на намената на земјиштето на катастарската парцела број 2992 и предложената одлука за покривање на долгот на основното училиште Григор Прличев кон фирмата Моби Петрол за набавка на екстра лесно масло за грејење. Утре во Охрид ќе започне регионалната школа за безбедност. Во рамките на школата ќе се дискутира за миграцијската криза во Македонија, Грција и Бугарија, а воедно ќе се испитаат и тесните грла за соработка, координација и спроведување на безбедносната политика. Прекогранична соработка во соочување со заедничките безбедносни предизвици од мигрантите. Ова е темата на регионалната школа за безбедност која што ќе започне утре во Охрид, а е во организација на Факултетот за безбедност од Скопје, фондацијата Конрад Аденауер, Вилфред Мартенс, Центарот за европски студии и Центарот за истражување и креирање на политики, на која што професори и студенти ќе партиципираат од Република Македонија, Грција и Бугарија. Регионалната школа за безбедност ќе понуди предлози за размена соработка и зајакнување на довербата помеѓу професорите, студентите и практичарите од земјите од регионот, офатени со миграцијската криза Македонија, Грција и Бугарија. Воедно ќе се испитаат тесните грла за соработка, координација и спроведување на безбедносната политика и стратешките насоки за миграцијата, како и безбедносната политика на Европската унија и политиката за мигранти. Кризата со мигрантите откри недостаток на координација и комуникација помеѓу соседните земји, бавна, понекогаш и неефикасна политика, како и одговор од страна на Европската унија. Ова доведе до потреба од регионална школа за безбедност, преку која што ќе се подобри соработката, чекор до консултации помеѓу земјите, подолжината на трасата и изградбата на прагматична политика и оперативни мерки во Европа и Западен Балкан, како понатаму да се справат со бегалците и мигрантската криза, велат организаторите на регионалната школа за безбедност. До средината на 2017 година повеќе од 1 милион луѓе пропатуваа подолжината на Западен Балкан од Грција до Централна Европа како резултат на најголемите миграциски текови во
во овој век. Тематски области на регионалната школа за безбедност, северскиот радикализам како безбедносен предизвик за Европа и регионот, управување со движењата на бегалците и ефикасна гранична контрола, и значењето на соработката и размената помеѓу властите на соседните земји, политичката стабилност на секоја земја во регионот како предуслов за поефикасно управување со кризи и повеќе успешно справување со заедничките безбедносни предизвици, предизвици за дипломатија и одржување на добрососедските односи за поефикасна и прекугранична соработка и справување со заедничките безбедносни предизвици. Школата исто така има за цел да се дефинираат можните решенија и политики, како и потенцијалните оперативни мерки за надминување на предизвиците и подобрување на соработката, координацијата и спроведувањето на националните цели и Европската унија политики за миграција и безбедност. Доктори од Заводот за кардиоваскуларни заболувања во Сабота на градскиот плоштад ќе вршат бесплатни прегледи. Активностите се по повод Светскиот ден на срцето 29 септември, а кардиолошкиот завод ќе ги реализира во соработка со Црвениот крст од Охрид. Јавната здравствена установа Завод за превенција, лекување и рехабилитација на кардиоваскуларните заболувања од Охрид со низа активности и оваа година ќе го одбележи Светскиот ден на срцето 29 септември. Под мотото споделија моќта на срцето во Сабота на 30 септември на градскиот плоштад, заедно со Црвениот крст од Охрид од 10 до 13 часот, доктори од јавната здравствена установа Завод за превенција, лекување и рехабилитација на кардиоваскуларните заболувања за сите заинтересирани граѓани ќе вршат бесплатни прегледи. Граѓаните ќе имаат можност од докторите да ги добијат потребните совети и консултации во врска со срцевите болести, ризик факторите кои што влијаат врз срцевите заболувања и препораките за здравата исхрана. Поаѓајќи од фактите дека кардиоваскуларните заболувања се водечка причина за смрт на глобално ниво, тие предизвикуваат повеќе смртни случаи отколку сите други причини заедно и ги зафаќаат најмногу земјите со низок и среден приход. Во рамките на незаразните болести, кардиоваскуларните болести заедно со малигните заболувања се причина за речиси 3/4 од смртноста во европскиот регион. Проценките покажуваат дека најмалку 80% од сите срцеви болести, срцев удар и диабетес тип 2 може да се спречат. Секоја година кардиоваскуларните болести се причина за 17,3 милиони случаи на прерана смрт, а до 2030 година се очекува дека 23,6 милиони луѓе ќе умрат од овие заболувања. Ова се проектираните бројки од Светската здравствена организација, што се очекува кардиоваскуларните болести да останат водечка причина за смрт во светот. Во Охрид утре ќе се одржи спортско-рекреативната хуманитарна акција за посреќно детство во организација на Црвениот крст од Охрид со партнерство на стоматолошкиот центар Доктор Батковски. По 12-ти пат утре во Охрид ќе се одржи спортско-рекреативна хуманитарна акција за посрекно детство во организација на Црвен крст во партнерство со стоматолошкиот центар Доктор Батковски. Настанот започнува со голема главна трка. Стартот е во 11 часот од кај плоштадот Крушевска република кај Чинарот, по улицата Македонски просветители, а целта е кај градскиот плоштад Свети Климент Охридски. Сите учесници ќе добијат награди, а ќе бидат прогласени победници. Настанот започнува со голема главна трка која стартува во 11 часот од градскиот плоштад, односно од плоштадот Крушевска република кај Чинар, каде што претежно младите ќе трчаат со старт кај Чинарот и по улицата Македонски просветители, а цел кај градскиот плоштад Свети Климент Охридски. Сите учесници ќе добијат награди, но првите тројца од во машка и првите тројца три во женска конкуренција ќе бидат прогласени како победници и ќе добијат вредни награди. После трката на градскиот плоштад ќе се одржуваат бројни културно-забавни и здравствено-едукативни содржини кои имаат карактер и цел да ги анимираат младите да ги наведат на спорт, како и поттикнување на моралните и етичките вредности. Преку 50 награди ќе бидат извлекувани со учеснички број кој чини 30 денари. Со овие средства ќе се помага на децата од социјално загрозените семејства во Охрид и Дебрца. Како новитет оваа година во склоп на едукативната програма е квизот, а дел од прашањата може да се најдат уште денес на фан страниците Facebook-от на Црвениот крст и на стоматолошкиот центар Доктор Батковски. Стоматолошкиот центар Доктор Батковски, како и минатите години, така и ова година, со својата едукативна програма ќе земе учество.
во хуманитарниот настан за посрекно детство. Едукативниот дел ќе се состои од ликовно карче, каде секој ќе може од учесниците да ги покаже своите уметнички вештини. Совети за одржување и подобрување на оралното здравје и како новитет оваа година ќе има квиз. Со оваа акција ќе се одбележи и светскиот ден на срцето, така што на градскиот плоштад екипи на Заводот на кардиоваскуларни заболувања кардиолошкиот Охрид ќе даваат совети, но и конкретни прегледи на сите присутни. Со низа настани се одбележуваат 50 години од автокефалноста на Македонската православна црква Охридска архиепископија. Централниот настан во Охрид и по повод 50 години од формирањето на Деврско-Кичевската епархија ќе се одржи во недела, а чествувањата започнуваат утре. Централната прослава по повод 50 годишниот јубилеј во Охрид ќе биде во црквата Света Софија на 1 октомври со почеток во 9 часот. Ќе се служи света архиерејска литургија по повод празникот собор на сите македонски светители, на која ќе чиноначалство неговото блаженство архиепископот Охридски македонски господинот Стефан, во сослужение на останатите членови на светиот архиерејски синод на Македонската православна црква Охридска архиепископија. Прославата на јубилејот започнува утре во манастирот Свети Климент и Свети Пантелемон на Плаушник во 17 часот, која ќе се служи вечерна богослужба. Во 18:30 часот имаме свечена духовна академија во катедралниот храм Света Софија во Охрид. А централниот настан ќе се случи во недела на 1 октомври на празникот на сите македонски свети во катедралниот храм Света Софија, кога имаме света архиерејска литургија на која што ќе чиноначалствува неговото блаженство архиепископот Охридски македонски господин Стефан се во сослужение на сите архиереи кои што се во можност нели да дојдат на ова прослава и на повеќе свештенослужители како од нашата епархија така и од сите други епархии. Деврско-Кичевската епархија е формирана на Третиот црковен народен собор во 1967 година во Охрид, најпрво под името Величка, а идната година е преименувана во Деврско-Кичевска со седиште во Охрид. Кога е формирана епархијата од монаштвото имало само три монахини и тоа две во Света Богородица Пречиста Кичево, игуменијата Салафаила и монахињата Нина, игуменијата Евдокија во Си Свети во селото Лешани. По моментов епархијата има монашки живот во 7 манастири, од кои 4 се машки и 3 женски. Со најголем број монаштво е Бугорскиот манастир, а со женско монаштво Свети Георги во село Рајчица Дебар. Ние живееме во овој град и е убаво кога имаме прилика да присуствуваме на такви големи настани, да бидеме всушност сите што присуствуваат земат дел од таа голема прослава. И е убаво да наполниме црквата, да му покажеме на сите и на светот да им покажеме дека ние сме верен народ и дека си ја почитуваме црквата и токму затоа, како што кажав и претходно, имаме и толку и цркви и манастири и се ги чуваме и се ги сакаме како свои. Во овој 50 годишен период на Деврско-Кичевската епархија изградени се и осветени повеќе цркви и манастири. Изграден е нов конак во манастирот Свети Еразма Охридски, конаци во манастирот Си Свети во селото Лешани и во манастирот Света Петка во селото Велгошти. Целосно обновени се конаците во манастирите Свети Наум Охридски, Света Богородица Захумска, Свети Стефан, Света Богородица Пречиста во Кичево, Свети Георги во селото Кнежино, Свети Георги во селото Рајчица, Свети Јован Бигарски и Света Богородица во селото Манастирец. Подпредседателот на СДСМ Оливер Спасовски синојка беше со граѓаните на Маврово Ростуше. Во обраќањето пред жителите Спасовски порача дека клучно за Маврово и Ростуше е создавањето на подобри услови за живот за младите од оваа општина да можат својата иднина да ја градат во својот роден крај, да запре иселувањето. Во своето обраќање Спасовски потенцираше дека е потребна силна поддршка за кандидатите и советничките листи на СДСМ за промените што започнаа на парламентарните избори минатата година, да продолжат и на локално ниво за животот во Македонија за сите. Да возможиме младите да ги задржиме овде и да направиме услови нашите луѓе што се надвор од Македонија овде да се гратат, овде да ја градат иднината, овде да отвораат бизнис и перспективи за овој народ. Упатувам порака дека премиерот Заев и оваа влада се цврсто решени да му помогнеме на Маврово Ростуше не да живе, туку да биде најубавиот дел во Република Македонија. Таа визија и проекти што ги има нашиот иден градоначалник на Маврово Ростуше.
што ги наведе и овде, меѓутоа што ќе ги предаде на секое семејство во оваа општина. Сакам да знаете дека од првиот до последниот ќе бидат поддржани од владата на Република Македонија. Заеднички ќе изградиме инфраструктура и водоводни и канализациони мрежи. Заеднички ќе се избориме за секое ново работно место во оваа општина. Заеднички ќе помогнеме да го развиеме туризмот. Заеднички ќе направиме да ја заштитиме оваа преубава природа како еден бисер на Република Македонија. Заеднички ќе го промовираме овој крај и ќе направиме се луѓето да посакуваат да бидат овде во Маврово Ростуше, а не да заминуваат надвор од неа. Чест ми е и задоволство што овде од Ростуше можеме да најавиме големата победа и во Маврово Ростуше и во Република Македонија. ВМРО ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија вчера со митинг пред Сруджање. На митингот се обратија лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски, кандидатот за градоначалник Сеат Солаковски и носителот на листата на советници Дејан Панковски. Како ваш градоначалник, чесно, одговорно и посветено ќе работам на исполнување на вашите потреби. Време е за ваш градоначалник кој на никаков начин нема да ги дели граѓаните. Да престанеме да зборуваме за прашања кои не разединуваат, ќе работиме напорно за да ги остраниме работите кои не делат. Имаме заеднички вредности кои не смееме да ги изгубиме, туку треба да ги напредуваме, изјави Сеат Солаковски, кандидат за градоначалник на Струга. Ќе се грижам за рамномерен развој и реализација на проекти во сите делови од градот и во сите населени места. Ќе работиме на економскиот развој, на развојот и напредувањето на образованието, културата, спортот. Ќе направиме Струга повторно да добие своје вистинско место како туристичка дестинација. Постојат одлични предуслови за тоа, но клучно е она што треба да биде направено во новата општинска управа. Создаваме тим на советници што ќе бидат максимално посветени на обврските, трансparentни, амбициозни, сигурни во себе и во своите квалитети, тим на лојални и верни луѓе, советници кои нема да подклекнат на ниту една уцена кога се работи за Сружани, државните или националните интереси, истакна носителот на советничката листа Дејан Пауновски. Локалната самоуправа нема ист третман за клубовите, нема стратегија за развој на спортот, го замре и развојот на туризмот и економијата. Струга е град на две води, а ние немаме вода за пиење. Струга, наместо да е препознатлива по здравата животна средина и природната убавина, за жал во регионот, а и пошироко, Струга ја препознаваат како град на дива депонија. Лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски од Струга вети дислокација на дивата депонија во општина Струга, реконструкција на локалните патишта низ целата општина, реконструкција на училиштата, изградба на нова спортска сала, нови терени, реконструкција на затворениот пливачки базен. ВМРО ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија ја презентираше својата програма за престојните локални избори пред симпатизерите и членовите на Општина Вевчани. На митингот се обратија лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски, кандидатот за градоначалник на Вевчани Цветомир Угриновски, носителот на советничката листа Јовица Лешковски, Антонио Милошовски и Јанеш Јанша, лидерот на Демократската партија на Словенија. За 90% е зголемен бројот на вработени лица во Вевчани, истакна лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски во своето обраќање пред симпатизирите членовите на партијата на ВМРО ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија вчера вечер на митингот во Вевчани. Груевски додаде дека во Вевчани во 2006 година имало 298 вработени лица, а на крајот на 2016 566 вработени лица. Во кампањата на нашите опоненти можеме да видиме само наведи, гнев, омраза, омаловажување, понекои лажни ветувања и тоа е се. Она што ние го збориме, она што ние го нудиме, како и во минатото, така и денес, се конкретни проекти, конкретни работи што ќе се направат за граѓаните и се разбира
отчет за она што досега е саботено. Стојам денеска простом пред вас окрената глава и со чувство на голема радост. Стојам денеска во центарот на нашето Вевчани како што застанав и пред 4 години. Стојам денеска на овој пат без чувство на силна лична одговорност дали ќе успеам да го реализирам она што ви го ветив, затоа што знам дека направивме многу, изјави кандидатот за градоначалник на општина Вевчани Цветомир Угриновски. Проектите и делата се нашата најдобра програма и отчет. Енергијата и минатиот труд се нашиот најпочен патоказ за еднината. Нашето славно минато пак е нашата грижа на совест која уште повеќе не мотивира и не поттикнува да истраеме. Немам ниту најмала дилема дека и овој пат ќе победи вербата во Вевчани. Носителот на советничката листа Јовица Лешковски истакна дека изминатиот период во Вевчани биле реализирани многу проекти. Од 15 октомври Советот на Општина Вевчани ќе продолжи да работи рамо до рамо со градоначалникот. Вашиот глас даден на 15 октомври за ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија значи нови инфраструктурни проекти, нови економски проекти, проекти во образованието, спортот и културата, како и проекти за подобар живот. Ние сме тие кои што ќе градиме иднината на Вевчани и затоа придружете ни се за заедно да действуваме во насока за подобрување на животот во Вевчани, додаде Лешковски. Локалната самоуправа е сервис на граѓаните и таа треба да биде достапна до секој граѓанин, во секое место и во секое време. Токму затоа ја отвораме локалната самоуправа за да може секој граѓанин да ја добие потребната услуга. Но на едно место истакна на денешната одржана пресконференција кандидатката за советничка од СДСМ Живка Ангеловска. Ја отвараме локалната самоуправа за да може секој граѓанин да ја добие потребната услуга, но на едно место. Тоа го овозможуваме преку отворање на канцеларии на локалната самоуправа во секоја урбана и местна заедница. Напоредно со ова, го зајакнуваме нивниот правен статус. Дополнително, секоја урбана и местна заедница ќе добијат на располагање собствен буџет од максимум 1 милион денари. Со овие средства се подобрува инфраструктурата во секое место. Паралелно со развојот на технологијата и желбата на граѓаните од по-квалитетни, по-брзи и по-ефикасни услуги, се наметнува потреба од унапредување на ефикасноста во давање на услугите од страна на градоначалникот и општинската администрација кон граѓаните и правните субјекти на територијата на општина Охрид. Општината треба да е иницијативна и динамична, со цел да го подобри животот на граѓаните во градот и во секое населено место. Новата општинска власт треба да е услужна и подеднакво посветена на сите граѓани. Обезбедуваме поддршка и помош за најзагрозените семејства и за лицата со посебни потреби. Ја унапредуваме физичката и техничката достапност во однос на улиците, сообраќајот, комуникациите и превозот за лицата со инвалидитет. Општинската зграда и сите општински јавни објекти ќе бидат достапни за лицата со попреченост и ќе се изготви план чија цел ќе биде достапност на сите објекти и простории на цело општинско подрачје за лицата со попреченост. Воведуваме нов модел на отворена и услужна локална самоуправа, општина за сите. Уредувањето на зелените површини во корелација со подигнување на свеста за зачувување и одржување на јавните паркови и зеленила резултираат со формирање на пријатни качиња за одмор и релаксација на охриѓени туристите од сите возрастни групи. Со уредувањето нови и одржувањето на постојаните паркови придонесуваме за поубав и позелен лик на градот, истакна на одржаната пресконференција кандидатот за градоначалник на Охрид од ВМРО-ДПМНЕ Митко Тилевски. Изградбата на новите атрактивно пешачки рекреативни патеки од мостот кон хотел парк, тоа е овој потек, и од
Котва до Билјанин извори, несомнено наметнаа потреба на просторот од пресекот на улиците Кеј Македонија Асном до ресторанот Котва да се изгради нов парк со содржини од кои гостите и охриѓани ќе поминуваат дел од своето време. Модерно, хортикултурно уреден простор, оплеменен со клупи за одмор и релаксација и чешми во автентичен стил. Во рамките новој парк ќе има парк за миленици. Овој парк, студенчишта што сме тука присутни сега денеска на овај прес, ќе биде ново, предпознатливо место за Охрид. Целта на овој проект е доформување и разобувување на делот околу Охридското езеро, испојување на двете патеки што се моментално направени во завршна фаза во едно, во една целина. За Општина Дебарца можеме гордо да утврдиме дека не само проектите од предходната програма, туку и многу повеќе реализиравме. Но секогаш знаеме дека никогаш не е доволно, а тоа произлегува од фактот што во предходните 16 години во Дебарца беше направено многу малку. И се обидовме во 4 години да направиме многу повеќе отколку нашите предходници што направија за 16 години. И ќе продолжиме со тоа темпо и низ различни области истакна кандидатот за градоначалник на Дебарца од ВМРО ДПМН Игор Трајковски. Во наредните 4 години ве веруваме дека Општина Дебарца ќе има подобрена патна инфраструктура со реализација на следниве проекти. Изградба и реконструкција на локален пат од село Белчишта до село Злести. Реконструкција на локална улица во Мешејшта во должина од 1 километар, реконструкција на локален пат од село Арбиново до спојот со автопат, изградба на локален пат од село Бутур до Црква Света Богородица, реконструкција на локален пат од село Волино преку Требеништа до спој со автопат, реконструкција на локален пат од село Волино преку Мешејшта до спој со автопат, реконструкција на локален пат од село Злести до спој со регионален пат Бутун Велмеј, тампонирање на локален пат од село Брежани до манастирот Свети Петар, тампонирање на локален пат од село Долно Средорече до село Гркополе, тампонирање на локален пат од село Издеглаве до црква Свети Димитрија, асфалтирање на локални улици и крпење на ударни дупки во сите населени места, тампонирање на локални улици и полски патишта во повеќе населени места. Почитувани, вие знаете дека нашето ветување значи и реализација. Од тоа не отстапуваме. Сведоци сме дека во изминативе 4 години Општина Дебарца се претвори во најзатворена и заробена институција, во која граѓаните имаат отежнат пристап до општинските услуги и истите ги добиваат на неквалитетен и неекономичен начин, истакна кандидатот за градоначалник на Дебарца од СДСМ Зоран Огачевски. Беа воведени административни и физички бариери за да се дојде до градоначалникот и општинската администрација. Граѓаните не може или тешко остваруваа прием кај градоначалникот за добивање на најобична потврда, беа приморени да доаѓаат повеќе пати и да се надеваат дека ќе го најдат градоначалникот или ако поднесува подесок во архивата. Истиот не им се примаше ако претходно не го види и одобри градоначалникот. Освен добивањето на одобрение за градење, ниту една друга општинска услуга не можеше да се добие електронски. На општинскиот веб портал не е објавено кои услуги ги обезбедува Обштината, ниту има објавено образци за обштинските услуги, изјави Зоран Огачевски, кандидат за градоначалник од СДСМ за Дебарца. Тој додаде дека од сите агли во обштинската зграда, вработените и странките биле под видеонадзор, преку кој градоначалникот на Обштината будно го следи од неговиот телефон. Врв на параноята е тоа кога не беа присутни обштинските функционери. Вратите од кабинетот на градоначалникот, канцеларијата на секретарот на Обштината и салата за седниците на Советот на Обштината, односно повеќе од половината од службените простори во Обштината, беа заклучени и не беа во служба на граѓаните, додава Огачевски. Во продолжение на дневникот следува временската прогноза. Времето во Македонија претежно облачно и свежо на западот и југот со повремен локален дожд,
а во североисточните делови ќе има сончеви периоди. Утринската температура се движеше од 7 до 15, а дневната од 12 до 18 степени. Утре се уште на повеќе места ќе има зголемена облачност, но ќе биде суво. Потоа ќе биде посончево и малку потопло преку денот, но со пониски утрински температури. Но влажен бран се очекува од средината на наредната недела. Почитувани на регионалната телевизија ОДБА, го следевте дневникот. Ви благодариме за вниманието. Останете со програмата на ОДБА телевизија.